Портрет од еден од најпознатите македонски драматурзи, Горан Стефановски, како подарок доби Народниот театар од Битола, каде тој ги направил првите детски чекори во периодот кога татко му бил директор, а на сцената на театарот подоцна биле поставени девет негови драмски дела. Донатор на портретот е Драмскиот аматерски фестивал од Кочани, кој исто така својот зародиш пред 60 години го имал токму во Битола. По нарачка на фестивалот, портретот го наслика Орхан Ќамил, познат сликар од Кочани, а во разговорите со семејството на Стефановски е договорено портретот да биде подарен на Битолскиот народен театар. Заклучивме дека најубавото место да се вдоми е театарот во Битола, кај што Горан првите своји, буквално првите бебешки, детски чекори ги почнува овде, кога татко му на покоен Горан, покоен Мирко Стефановски, доаѓа да е директор на Битолскиот театар. Портретот кој ДАФ Кочани ни го подари е особено значење за нашиот театар, особено заради тоа што семејството на Горан Стефановски го избра Народниот театар од Битола да биде домакин на овој портрет. Тука се поставени девет од драмите на Горан Стефановски низ годините. Портретот на драматургот Стефановски беше подарен за време на Битола Шекспир фестивалот што се одржува во Народниот театар во Битола. При тоа претседателот на ДАФ и преведувач Дарко Спасов го промовираше и својот превод на книгата „За милоста: размислувања на Шекспир“ од Питер Брук. При тоа тој порача да се преведуваат и што повеќе да се читаат книги на македонски јазик, кои сѐ помалку ги има.